АД Елем е подготвен за втората фаза од ветерниот парк Богданци. За нејзина реализација се потребни 24 милиони евра, од кои 18 милиони евра ќе бидат кредит, а останатите од сопствени средства на компанијата. Според директорот на Електранина Македонија, Христијан Мицковски, ветерниот парк е најисплатливата инвестиција која досега има 25% надфрлено производство. Комплетно целата административна и логистичка поддршка за втората фаза на проектот е завршена, обезбедено е и самото финансирање, но како што напомена Александар, за реализација на втората фаза потребно е задолжување, а тоа задолжување согласно законите и законските процедури ќе го третира и законот за јавен долг. По тие причини потребна е, нели, разрешница на оваа политичка ситуација, за да можеме да продолжиме понатаму со развојните проекти кои што ги има компанијата. Според директорот за развој на инвестиции на АД Елем, Александар Пауновски, за втората фаза од ветерниот парк Богданци, Електранина Македонија има изработено економска анализа, донесено инвестициска одлука за продолжување на проектот, упатено барање за задолжување до Министерството за финансии, а извршена е и мисија до КФВ банката. Така што очекуваме наскоро веќе да се комплетира и тој инвестиционо-технички дел и да се започне со реализација веќе на таа втора фаза. Проектот Ветерен парк Богданци е поделен во два дела. Првиот, кој е веќе инсталиран, е составен од 16 турбини со инсталирана моќност од 2,3 мегавати или вкупно 36,8 мегавати. За докомплетирање остануваат уште 13,8 мегавати или поставување на уште шест турбини со моќност од 2,3 мегавати. Од 2014 година до денес во ветерниот парк Богданци се произведени околу 300 гигават часови електрична енергија. Тоа е за 25% повеќе од планираното производство. Ветерниците во Богданци произведуваат струја за околу 60.000 граѓани, односно за три града. Ветерниот парк Богданци се градеше од 2011 до 2014 година, а вкупната инвестиција на првата фаза изнесува околу 55 милиони евра. Во првите три месеци од годинава, производството на електрична енергија во ветерниот парк Богданци изнесува 28.000 мегават часови или за 14,8% повеќе од планираното.